Вчера на фудбалското игралиште во гимназијата Лјупчо Сантов се одржаа двата надпревари планирани во вториот ден од Петровденскиот турнир во мал фудбал. Првиот надпревар одиграа екипите на Джинџер Бар и Рели и истиот заврши без победник, односно со резултатот 2:2, полувреме 1:1. Во 20 часот играа екипите на Аледар и Фремови, каде екипата на Аледар загуби со резултат од 1:3, полувреме 1:2. Денеска на програмата на 21-от Петровденски турнир во мал фудбал играат екипите на Европетрол против екипата на Филитија со почеток во 19 часот, а со почеток во 20 часот екипата на Амфенол против екипата на Магнифисент.